много потерь. Руската инвазија во Украина и нападите против позициите на одбранбените сили во близина на главниот град на државата Киев се интензивираат. Според проценките, дел од тенковските единици, артилеријата и пешадијата, поддржани од хеликоптери, се на оддалеченост од околу 25 километри од центарот на Киев, градот кој веќе е претворен во тврдина. Се напаѓа од повеќе правци, а украинците предупредуваат дека секој миг може да започне и жестоко бомбардирање на главниот град на државата. Сирени како предупредување за воздушни и ракетни напади се слушаат и во многу други градови во Украина, кои се обиколени и под опсада од окупационните сили. Градовите Харков, Мариупол, Миколаев и Суми се под постојано бомбардирање, а жителите на овие градови се без електрична енергија, со малку храна и вода во услови на температури под нулата. Гувернерот на регионот околу градот Чернихив предупреди дека е предизвикана огромна материјална штета на повеќе згради, а уништен бил и фудбалскиот стадион во градот. Ворог продолжува наносите авиа и ракетни удари по місто Чернігів. Гибнуть мирні люди. Дуже багато людей отримає поранення. Ворог наносить удари по цивільній інфраструктурі. Там, де військових нема і не було. Українські власти потвердили, дека во Маріуполь була бомбардирана една джамія во градот, каде се криеле повеќе од 80 цивили, меѓу кои і турски државјани. Повеќе стотици жители на градот Мелитопол во југоисточна Украина излегоа денеска на улиците протестирајќи против киднапирањето на градоначалникот Иван Федоров од руските сили и барајќи негово ослободување. Я вдячний кожному мелітопольцю за цей спротив, за цю позицію. Окупанти повинні бачити, що вони чужі на нашій землі, на всій нашій землі України і ніколи не будуть прийняті. Впродовж ночі і сьогодні постійно говоримо з партнерами про цю ситуацію з нашим міським головою. Вимога проста – негайно звільнити його з полону. Лидерите на Франција и Германија, Емануел Макрон и Олаф Шолц, разговараа денеска телефонски и со претседателот на Русија Путин, од кого претходно побараа итен прекин на огнот, барање кое беше отфрлено. Речи си никој не очекува поинаков одговор овој пат од Путин, чиј режим го забрани и терминот «војна за инвазијата во Украина», која еуфемистички се нарекува «специјална операција». Инвазијата на Украина е предизвикана и големата хуманитарна криза во Европа по Втората светска војна. Повеќе од 2,5 милиони украинци досега биле присилени да побараат спас од руските напади во соседните земји. Најголем е притисокот врз Полска, каде побегнаа над 1 милион и 600 илјади луѓе, додека Молдавија исто така соопшти дека повеќе речиси и да не може да прима бегалци.